Добар ден, почитувани. Онака како што најавивме, ние започнуваме со разговорот кој што претходно го најавивме и очекуваме прашања да ги имаме во инбокс или во коментар од ваша страна, бидејќи станува збор за едно гостување кое што верувам дека ќе ги обзнани многу ваши отворени прашања, а секако и ние новинарите знаеме да запрашаме нешто што е посебно важно за обшественото живеење во Прилеп. Денеска наш гостин е Дејан Продановски, председател на Советот на Општина Прилеп, со кого генерално на тема ќе разговараме како измина 2022, а како и што да очекуваме во 2023 година од страна на телото кое што навистина одлучува по однос на прашањата за обштественото живење, а тоа е Советот на Општина Прилеп. Добро ни дојдовте. Добро ви најдов. Бидејќи ова е прво појавување во јавност оваа година, испратив честитка пред нова година, меѓутоа ја користам оваа прилика да им честитам на сите наши сограѓани среќна нова година, Божикни празници и предстојниот наш огромен празник Свети Васили Велики или Василица познато меѓу народ. Се надевам дека оние на кои што ричето ќе им падне, ќе им донесе среќа, здравје, мир и благосостојба во нивните домови, во нивните семејства. Да си посакаме една успешна и добра година за градот Прилеп и за сите жители. На почетокот би започнала пак, би се вратила во минатата година, а тоа е задна се една турбулентна година која што на повеќе планови во повеќе области стави знаци дека нешто не е во ред. Пред се, во годината влеговме со една длабока здравствена криза заради пандемијата, но постапно веќе од месец февруари се појавуваа и други кризи, а тоа иницирано секако од она што се случува во Украина, енергетска криза, економска криза и така натаму. Би ве запрашала како ја оценувате минатата година, дали извековме некои поуки од таа година, но од аспект на прице како граѓанин, потоа од аспект на председател на Совет на Општина Прилеп и како политичар. Добро, би било добро секогаш да почнуваме нешто ново како и ова нова година со направена сериозна анализа на она што се се случувало во претходниот период, така и добро ви е концепирано и ова прашање ваше. Сметам дека, како што дадовте и вовет, дека имавме поприлично тешка 2022 година. Тешка, може би е така релативно тежок збор, но мислам дека е вистинскиот, ако правиме една ретроспектива на се оно што се случуваше во минатата година. Добро кажавте, се соочувавме прв пат со енергетска криза, енергетската криза само по себе значеше и економска криза и сето тоа беше поприлично ново за локална самоуправа која што туку стапи на власт. Паралелно се вршеше и преземање на власта, преземање на институциите, натрешно до екипирање, ставање во функција и така натаму. И мора да поврзим и со претходниот период, кој што беше оставено во сериозно неработење сите јавни предпријатија, локалната самоуправа и беше потребно поприлично енергија да сето тоа се доведи до некој ред како што би требало, односно како што имаја очекување граѓаните да функционира. Морам да спомнам дека, иако може би јавноста сега би било чудно на моја изјава, но и тоа дека генерално добро се справивме со она што значеше предизвик за локалната самоуправа и за Советот на Општина Прилеп. Верувам дека сите добро е да се критикува, добро е да се поправат работите, меѓутоа кога имате сериозни предизвици и многу малку ресурси да се совлада таа препрека што постои, што ја има, не беше една, беа повеќе, тогаш е навистина тешко двете работи да се состават, сите сакаме градот да се развива, да има напредок, да има среќни лица по улиците, меѓутоа општата состојба дава една ваква слика како што не е посакувана и не е добре дојдена за никого. Тоа од аспект на политичар, предпоставувам. Па, вака генерално и како човек и како политичар, мислам дека е една моја лична оценка како сум поминал јас низ тој период во 2022 година. Како граѓанин, сигурно и јас добив на другата страна, би очекувал многу проекти, многу работи да се променат во градот, меѓутоа и тие што се случија се сериозни
може би немаше многу капитал, ни еден позначен со повисока сума, меѓу тоа и треба да се спомне, морам да поврзам пак со минато додека сериозните врски кои што беа наследени, сериозно, уште посериозно е на јас отежна е работа на тој план. Знаете, сите и во предизборието ветувавме и кога преземавме власта, мислевме дека малце поедноставно ќе се одвиваат работите, но ова дополнително бреме кое што сите не оптовари со енергетската и со економската криза, низ призма на бројки на вистина се страшни и комплетно 2022 година беше онака на преживување. Едно подпрашање тука, често пати на пресконференции, при средби со новинарите, било со вас, било со советниците или со граначалникот на општина Прилеп, се спомнува дека е голем проблем тоа што нема добра комуникација со централната власт. Дори и се потенцира дека е некаква кочница во Прилеп. Долго време не се случило. Локалната власт да е од една политичка провиненција, а централната од друга. Колку реално тоа навистина е кочница? Треба ли тука да се направи нешто за да се избрусаат тие проблеми кои што се случуваат, бидејќи на крајот на краиштата и централната и локалната власт работат за граѓаните? Точно така и јас често реагирам и во рамки на Советот и при дискусии на наши колеги советници, ова е наш, ова е ваш проект. Наши и ваши проекти ние како политичари немаме. Има граѓаните проекти затоа што тие се даночни врзници, тие го полна буџето и тие проекти тоа тука идат. Нема наши и ваши проекти. Има проекти кои што ги сработила една провиненција, има проекти кои што ги сработила во интерес на граѓаните друга провиненција. Наши и ваши нема. Точно и јас се согласувам делумно со ова ваша констатација дека различната природа, односно кохабитацијата меѓу централната и локалната власт поприлично тешко беше. Имено, еве само низ призма на еден проект, проектот за реконструкција на улицата Лице Котески. Верувам дека, односно сакам да верувам дека не е тенденциозно и дека не е намерно, ама за една техничка работа вие проектот да го вречате десетина пати на доработка, мислам дека па и не е коректно. И ред други проблеми и измена на закони кои што штетат во работењето на локалните самоуправи, а сега после 2021 година октомври, поголемиот дел на општини, односно повеќе од половината, се раководени од кадри на ВМРО-ДПМНЕ, граначалници предложени од ВМРО-ДПМНЕ. И тука сериозен вака проблем е тоа што сме од различна политичка провиненција. Според мене можеше и по-добро и по-убаво да изгледа таа соработка, по-гладко да одат сите. И знаете, мислам треба и граѓаните да знаат дека без поддршка од централната власт е на локална самоуправа, колку и добар да е менеджментот, верувајте дека многу тешко би се справувало со предизвиците, особено во вакви едни услови во кои што сите живееме денес. И знаете дека без сериозна поддршка од централната власт многу тешко се излегува од овие проблеми во кои што моментално се најдуваме. Само колку за споредба да ви спомнам дека во претходниот период, во претходниот мандат, владата сериозни средства одвои за да ги намали долговите на локалните самоуправи и на некои локални самоуправи кои што сериозно беа задолжени, кои што ништо не работеа, им се даде шанса. Прилеп и тогаш реагирав како советник и сега е, верувам дека е добро да се потенцира тоа дека Прилеп не доби нити еден денар од централната каса за да се подобри. Тоа на крајот на денот, односно при преземање на власта, значеше сериозни тековни обврски на локалната самоуправа, кажувавме и бројки. На почетокот на минатата 2022, пошто не се анализираме сега во овој момент, и беше поприлично тешко да се справи, односно да се намали тој сериозен долг кој што беше наследен, и верувајте дека сите сакаме да градот да живее, да се гради, да се развива, и тоа со наследени сериозни обврски, тоа е исклучително тешко, дури невозможно. И за сметка на сетото, пак се направија проекти кои што мислам дека, иако не беа доволно одбележани во јавност, дека сериозен исчекор се направи со некои проекти. Еве, за мене најзначајно, затоа што и Совето донесе одлука, јавното предпријатие за просторни урбанистички планови, конечно, ја напушти зградата на локалната самоуправа и си доби своји простори, првпат еве во историјата на неговото постоење, едно од
по долгогодишни предпријатија кои што постојат, 2004-та формирано, ако не се лажам, а не се лажам, верувам дека така е, доби своји простори, се реконструира, се вдомија, вработените таму си има своје катче, не се гости во друга институција. Понатаму улицата, Борка Талески стоеше по долго време, тој крак сите се жалеа на лошата инфраструктура која што беше истрошена. Еве, во завршна фаза, односно е завршен тој дел и навистина еден друг урбан лик му се даде на тој дел од градот. Верувам дека и деловните објекти таму, и граѓаните кои што се движат и гравитираат кон градскиот пазар, по-добро и поедноставно ќе ги извршува своите функции. И ред други проекти кои што се пилот оваа година, меѓутоа не знам, некако општиот впечаток заради оваа криза е дека не допреа доволно до граѓаните. Поприлично работи се направени, но некако сите бевме насочени тоа колку ќе биде фактурата за електрична енергија, да, колку како, да се како ќе преживе. Направивме и, еве, тоа сигурно е, на предизвикавме дополнителен револт во граѓанството, меѓутоа и со промената на висината на доместокот и за јавното комунално предпријатие Комуналец и кратко за јавното комунално предпријатие Водовод и канализација. И верувајте, ова го поврзувам со она што ме прашавте, дека ако имавме посериозна поддршка и ако дел од работите се случаа порано, затоа што оваа енергетска криза почна во март оваа година, а првите ефекти ги почувствувавме на 1 декември. Неусогласувањето на законите, затоа што на јавното комунално предпријатие Водовод и канализација не му се даде дозвола да произведува електрична енергија за своји потреби, тие средства кои што се платија на добавувачите, односно на дистрибутерите на електричната енергија, може да се искористи за обновливи извори на енергија и конечно да се на подолг рок да се реши тој проблем во јавното комунално предпријатие Водовод и канализација. Понатаму околу јавното комунално предпријатие Комуналец од Прилеп, од 2002 година непроменета цена, висина на цената за комуналните услуги и непопуларен чекор, меѓутоа како политичар можам да кажам дека поприлично смел чекор за да се одржи во живот ова јавно комунално предпријатие, да не генерира дополнителни долгови, да се стави во функција и да има веќе развоен карактер, а не само одржување, односно преживување на тоа јавно комунално предпријатие. И во комуникација со менеджментот, односно со директорот на јавното комунално предпријатие, очекува една поинтензивна година која што сериозно би ги поправиле, би го поправиле изгледот на градот, особено на дел кој што се заинтересирани сите граѓани, парковите и зеленилото, одржувањето на јавната хигиена по улиците, по јавните површини на градот и така натаму. И сметам дека со ваквите чекори, иако по на некој начин по џебот еве на граѓаните, мислам дека се добива, ќе се добија по солидна и подобра услуга, а повторно морам да напоменам, ако се држеа централните политики на едно друго ниво и ако се реагираше на време на оваа криза да биде ублажена, живеевме во една светска економска криза во 2008, меѓутоа граѓаните ништо не почувствува. А сега во една ваква криза, сериозен удар врз буџетот на секое семејство. Прво, сигурно прашањето е зошто Комуналец ги зголемува цените на услугите. Верувајте дека со вакви возила какви што затекнавме и со ваква висина на цената на горивата е навистина невозможно да се одржи, да функционира јавното комунално предпријатие на висина за задачата, односно требаше да се доведиме во ситуација како да станеме како некои од градовите во северозападниот регион од Македонија, каде што сметот стоеше по улици со месеци. Значи недозволиво беше, иако велам непопуларен, сметам дека е поприлично храбар чекор и неизбежен. Ако имаше друг, сигурно ќе преземавме и друг чекор. И од тука еве набрав неколку работи на кои што централната власт можеше да изреагира. И само еве уште едно за да завршам овој дел, можеби предолго одговорам. Ако просечната цена на метанот во 2021 година беше 37 денари, во еден период во текот на почетокот на есента цената по килограм метан достигна 204 денари. Ова е да го поврзам, да не го изоставам, јавното предпријатие за просторни урбанистички планови, кое што е јавниот превоз. А знаете добро дека градот потроши сериозна сума средства за набавка на нови автобуси на метан и
дополнителна штета и ова што се случува сега со горивото, сега е поднамалена цената по килограм, меѓутоа верувате дека тие месеци беше исклучително тешко да се функционира, а немаше никаква помош кон јавните предпријатија. Во однос на јавните предпријатија, рековте, напоменавте некогаш се потребни храбри одлуки. Јас верувам дека ќе се најде храброст затоа што јавно-приватно партнерство се заговара одамна во Општина Прилеп, особено за јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп, затоа што ова предпријатие има многу дејности кои што редно е да се поделат, да им се дадат на бизнисмени кои што би ги раководиле со успех. Од друга страна, би се намалил и бројот на вработени во ова јавно-комунално предпријатие. И еве не само тоа, нека биде и јавното предпријатие за просторно и урбанистичко планирање. Дали се размислува во овој дел да се поделат тие сектори за да може по-реално да се функционира и по-добро, за да не биде толку гломазно, а од друга страна да биде во функција на граѓаните за да се извршуваат услугите безпрекорно? Во секој случај, да, се размислува во таа насока, меѓутоа па и ќе размислуваме во насока да, ако велите така точно, е тоа и моја констатација. А дека... верувам дека е храброст во прашање. Да, по големо предпријатие со по голем број на вработува и морам да кажам са пред јавноста дека во изминат период и сериозно се штедеше и број од 420 вработени се симна на 380. Значи во 2022 година, шо по природен одлив, шо со завршување на договори за времено ангажирани лица, значи сериозно намалување на бројот на вработените, со тоа сакавме да прикажеме дека не е само најнепопуларниот чекор дека се презеде околу цената, меѓутоа се внимаваше и на други работи, на сериозно штедење, таму и кога ќе дојде на ден на дневен ред и разгледувањето на завршената сметка на самото предпријатие дека сериозно се заштедија сите ресурси што можеше да се заштеда, меѓутоа висината на горивата значеше и сериозен удар врз земјното комунално предпријатие. Пред самиот крај на минатата година и мислам во овој период од кога ставаме локална власт, сериозно се размислува за дел од дејностите кои што се даваат на дворешни извршители да му се предават на јавните предпријатија, со ова е само план, нема конкретно ништо на хартија ставено, и да тие средства кои што се издвојуваат од буџетот на Општина Прилеп да им се даваат на јавните комунални предпријатија. Имаме сериозни примери, таа веднаш соседна Битола, да спомнам дека има таму едно јавно комунално предпријатие Ниско градба, која што е задолжено за одржување на улиците за хоризонтална, вертикална сигнализација, и тие средства кои што се наменети од буџетот да се пренаменат, да не се даваат на извршители, туку да јавните предпријатија кои што има и постои можност кај нив техничка и со додавање на одредена дејност да им се даде таква задача да ја извршуваат, и им сметам дека и многу посовесно би се извршувала, а со тоа дел од администрацијата и од вработените, тоа од дадено јавно комунално предпријатие би се префрлиле на ново формирано јавно комунално предпријатие, со тоа би се заштедило на она што значи дополнително зголемување на бројот на јавната и државната администрација, и мислам дека со тоа би се штедело, меѓутоа и би се дало изведувањето во раце на дај на кој што директно можеш да извршиш надзор, односно да влијаеш врз совесното завршување на задачите. Морам да спомнам дека во изминатиот период се на формираното предпријатие за енергетски дејности му се додаде нова дејност, јавното осветлување, и со тоа во тие месеци, додека не се донесе таа непопуларна одлука на владата да им се одземат ингеренциите на ваквите предпријатија, дека се направи сериозни заштеди по однос на буџетот на Општина Прилеп, и тоа во која насока, затоа што на слободниот пазар цената на електрична енергија за јавно осветлување сериозно ги надмина приходите кои што ги добиваме како општински буџет од она што се собира од граѓаните како комунална такса. Знаете дека на секоја фактура, секој граѓанин, односно секое домаќинство е задолжено со комунална такса. Во една чисто споредба да знаат граѓаните за што станува збор, пошто е актуелна тема. Да. Ако во септември месец Општина Прилеп за јавно осветлување плати 10,5 милиони денари фактури,
со давањето на оваа дејност на јавното предпријатие, со ставањето на бројилата што се за јавно осветлување на регулиран пазар, сметката за октомври месец беше 3,5 милиони денари. Значи, сериозно намалување на трошоците. Од тука, еве може да го поврзиме и оно прашање на предходно што глававте, со работката, односно, не со работката, со централната власт и донесувањето на ваква една непопуларна одлука на владата, за ваквите предпријатија да немаат можност повеќе после 1. јануари да земаат, односно да набавуваат струјот, набавувачот без универзалниот набавувач, извинувам, значи сериозен удар врз буџетот на општина Прилеп. Средствата кои што се собираат се недоволни и се зафаќа дел од средства за покривање на фактурите за електрична енергија за плаќање на јавното осветлување. Или со едноставни зборови кажано, мора да се субвенционира од буџетот за да се надокнадат тие кусок средства. Ако не би сакале градот најпрво да трпи рестрикции во јавното осветлување и некогаш дури ако продолжи ваквиот тренд и сега по како да речем поумерени се цените на берзите, е на некој начин понамалено влијанието на цената врз буџето, тогаш би се довели во сериозна во сериозен проблем да и од време на време да нема улично осветлување. Затоа што на вистина е сериозен ударот врз општинскиот буџет, јавното осветлување и цените на електричната енергија. Во однос на проектите кои што беа зацртани за 2022, еве полека се префрлуваме на актуелната година, што остана недореализирано, што ќе продолжи со оглед на сите овие кризи што ги спомнавме, со оглед на проблемот што ги имате или пречките со централната власт, има ли нешто што треба да се напомене дека еве 2022 година, 2022 година ветивме, беше зацртано, но не успеавме, а сега ќе се пролонгира во 2023. Веќе спомнав, улицата Борка Талески е завршена, се чека технички прием и примопредавање. Пашовски ливади, оно што ветивме, може би малку се пролонгира и тоа е во завршна фаза, што беа во развојна програма и остана водовод во Канатларци, таму заради промените на цените и ова со енергетската и со економската криза, на последната анализа која што беше направена, трошоците за изградба на тој водовод се сериозно зголемени и ги предвидовме со нова развојна програма и очекувам дека овој месец треба да се заврши таа конечна административна работа и да се почне со изведба која ќе дозволи временските услови. Ставивме во развојна програма за овие следни 3 години да се инвестира повеќе околу 2 милиони евра во патната инфраструктура, затоа што тоа беше главната забелешка на нашите сограѓани во минатото, ама и ова измината 2022 година и очекувам дека со почетокот на градежната сезона, односно со отварањето на асфалтните бази, дека се ќе има сериозен чекор во ново поле, дека Прилеп на вистина ќе заличи на едно големо градилиште, ќе се реконструира поголем број на улици. Одлучивме оваа фаза да биде на улици кои што се долго време нема никаков зафат направено, меѓутоа кај што има добра, односно реконструирана подземна инфраструктура. Значи, граѓаните конечно да и целта и тенденцијата е да не биде да постелиме асфалт, па по 2 месеци да се раскопува, да се отвара нови рови, туку на вистина нам кај што има можност и кај што ќе дозволи буџето на јавното комунално предпријатие водовод и канализација, затоа што тие се најповикани за подземната инфраструктура, канализационната, водоводната мрежа, нешто да се реконструира, да се освежи и да се постели нов асфалт и со тоа да се завршат тие градежни активности на таа улица или на тој потек. И мислам дека е добар планот и дека Прилеп конечно треба да има една посовремена, односно добро одржувана патна инфраструктура на изградот, да заборавиме како граѓани на дупките, на кратерите кои што ги имаме по улиците и така натам и така натам. Непосредно пред новата година Советот на Општина Прилеп го изгласа буџетот за 2023 година. Сакам ваши оценки колку овој буџет навистина ќе ги одслика барањата, потребите на граѓаните, на заедницата,
спомнавме дел од инфраструктурните проекти, но колку сте вие задоволни како председател на Совет во однос на носењето на буџетот, во однос на тоа колку граѓаните беа вклучени во ете тие нацрт, дискусии, забелешки, идеи, кои се нивните потреби директно и прашање колку е развоен тој буџет со оглед на тоа што спомнавте дека имаше долг кој што требаше да се враќа изминатата година и на некој начин има и дополнителни работи кои што офаќаат прашања за тоа како би се реализирал со оглед на тоа што овие сите кризи кои што ги напоменавме се уште се актуелни, а може би ќе бидат и наредните години. Точно така, на 29 декември Советот на Општина Прилеп го изгласа, односно го донесе буџетот за 2023 година. Има информации дека веќе е вчитан во Министерството за финансии и во Трезорот и дека веќе почнуваме да функционираме со новиот буџет. Видете, јас би сакал овој буџет да изгледа многу поразлично, како што изгледа во некои наши соседни општини, меѓутоа не е така. Која речите соседни, мислите на Битола? На Битола, точно така. Добро предпоставивте, добро знаете. Буџетот за 2023 година е формиран врз основа на тригодишниот просек, односно работењето на локалната самоуправа за 2019, 2020 и 2021 година. Бројките се многу лоши и имаме буџет кој што е со стеснета рамка од повеќе од 60-70 милиони денари према минато годишниот. Намаливме дел од обврските минато година, меѓутоа уште има обврски кои што треба да се сервисираат, а се однесува на обврски затекнати од претходниот мандат. И ќе биде исклучително тешко да се функционира оваа година, меѓутоа има алтернативни извори на финансирање, размислуваме во таа насока, веќе во јавноста почна да се доструи една информација, почнува повеќе општини тоа да го прават и верувам дека и општина Прилеп полека, но сигурно ќе се припрема за еден таков чекор, затоа што она што значеше измена на законот за буџетирање ја стесни толку рамката што и локалната самоуправа и администрацијата во локалната самоуправа да се да ги надмине сите бројки кои што се од 2022, а сериозно зголемување ќе видите на завршната сметка кој ќе донесуваме на општина Прилеп, дека бројките се значително зголемени во сите ставки и подставки. Значи, она што значи приходување на средства во локалната самоуправа се далеку повисоки од она што затекнавме до 2021 година, меѓутоа тоа наместо да ни ја прошири, дополнително ни ја стесни рамката за тоа што Министерството за финансии даде услов да буџетот да се креира, односно приходите во буџетот да се креира со 10% зголемување оваа година. Што сериозно ја стесни рамката. Ако минатите години имавме буџет од 500 милиони, основен буџет од 500 милиони денари, оваа година по податоците и по пресметките од Министерството за финансии, затоа што тие ја креираат рамката во која што треба да се движиме, е сигурно 346 милиони денари. Значи, сериозна разлика во креирањето на основниот буџет и дозволува дури по завршување на третиот квартал, односно по завршување на месец септември, да се направи анализа и ако имаме реализација на 75% од приходите во што се предвидени со овој буџет за 2023 година да се направи ребаланс и да можеме уште 10% да зголемиме. Значи ние и да приходуваме како локална самоуправа оваа година сериозна сума на средства како што е и планирано, затоа што профункционира одделението, односно секторот за урбанизам ќе профункционира и другите одделенија, ќе се воспостави еден поголем ред во општината, дека очекуваме со таквото работење да се зголеми приливот на средства во локалната самоуправа, меѓутоа граѓаните нема да можат да ги използуваат тие средства, тие ќе влезат во еден друг просек за следни три години, кога овие висини на суми кои што сме ги обезбедили, рачувајте дека една друга локална самоуправа ќе биде во можност да има еден така поширока рамка за креирање на буџетот. Иако вака може би звучам помалку оптимистички, верувајте дека ќе направиме максимални напори, ако се справивме со 2022, верувам дека во 2023. Ќе има сериозна промена на нештата, дека јас сум непоправлив оптимист, дека општата состојба и во државата и во светот ќе се поправи, дека еве
сега морам и како политичар, очакувам и предвремени парламентарни избори, дека со промена на централната власт и локалната самоуправа да го прилепчи на посериозен импулс од централната власт и дека градот ќе биде онака како што сите посакуваме, развоен, успешен и дека конечно сите прилепчани ќе добијат среќни лица и дека ќе гледаме се посреќни и посреќни луѓе во Прилеп и со тоа верувам дека па една друга отворено прашање дека ќе го спречиме трендот на иселување. Да. Два инструменти се според кои што можат да се добијат одредени средства за да може да се пополнат тие потреби во буџетот на општините. Едниот инструмент е од странски извори, фондови, преку разни проекти кои што можат да се земат, но другиот инструмент е многу актуелната општинска обврзница. Она што неколку општини од Источна Македонија веќе започна да го бараат, почнаа веќе да го трацираат тој пат, но за жал неуспешно. Колку таа општинска обврзница би можела да биде реална, остварлива и како би се движела во кои рамки финансиски за општина Прилеп? Сега зборуваме се уште е тоа некоја проекција, но веќе е напоменато. И за што би се користеле тие средства доколку се обезбедат? Имаше пилот општина која што проба, но ова што и досега го зборувавме дека не соработката на централната и локалната власт и односно тенденциозното одлучување односно проекти кои што се внесуваат на локалната власт значеше и неуспешен обид на општина Штип да издаде општинска обврзница, ги завршија сите работи. Предходниот период разговаравме со администрацијата таму, се разгледува опциите кои се, што се треба да се направи. Има еден сериозен правилник, услови кои што треба да бидат исполнети. Треба да се донесе одлука на Советот дека се преземаат такви чекори иницијално, па да се сработи административно дело, да се добие одобрение Министерството за финансии од Агенцијата за хартија од вредност и конечно треба со одлука на влада да се одобри на Министерството за финансии да издаде општинска обврзница, меѓутоа патот покрај тоа што е вака сериозен, единствена пречка за општина Штип беше владата, која што не даде позитивно мислење, односно не ја ни стави како точка на дневен ред да ја разгледува, да го разгледува прашање и по разговори со колегите, тоа е чисто тенденциозно, имаше и по медиумите, знаете, следите. Ние сме со размислување, тоа и градоначалникот го најави, дека со таа општинска обврзница би се изградиле неколку посериозни капитални проекти, капитални зафати, кои што значат подобрување на квалитетот на живот на општина Прилеп. Меѓутоа, ова е сега само во размислување, треба сега, пошто е почеток на нова календарска година, еден од главните предуслови е донесена завршна сметка на буџетот на Општина Прилеп за 2022, за да документите се проследат до Министерството за финансии, значи овој период до донесувањето на завршната сметка би се искористил за докомплетирање на таа документација која што е препорачана да има секоја Општина и мислам дека е добар момент да пробаме и ние како Општина Прилеп да видиме дали би можело да издействуваме, односно да побараме позитивно мислење од владата, искрено се сомневам, но она што е наша обврска да ја завршиме, затоа што тоа е единствениот услов сега на алтернативно финансирање. Го спомнавме буџетот, ви ги кажав кои се приликите, како изгледа буџетот и верувате дека со таков буџет нема многу што да се направи. Тие дел од основниот буџет се за режиските трошоци и она што значи капитални инвестиции, за ваква општина и за град како што ние сакаме да изгледа е навистина скромно и затоа е чекорот за добивање, односно за барање на алтернативни извори за финансирање, што би значеле реализација на покрупни проекти кои што значат подобро живење во рамките на општина Прилеп. Тоа би било во првото тромесечје од годинава доколку се почне со таа активност за општината. Затоа што апликацијата, односно барањето до Министерство за финансии важи само за тековната календарска година, односно буџетска година. Ако се префрли во друга, треба одново постапката да се води, затоа идеален период е сега да се почне да се разработува ова прашање, и тоа тука се локалната администрација, градоначалникот, тие се поповикани по односнова прашања. Ние како Совет на Општина Прилеп со изложените проекти кои што би се реализирале, тоа и со
почитување на јавното мислење би донеле одлука како што ќе одлучи советот, односно мнозинството на советот. Кога сме веќе почитување на јавното мислење, рековте, она што нас новинарите најмногу не интересира и не засега, секако бидејќи работиме во интерес на јавноста, е транспарентноста на локалните институции, во тие рамки секако и Советот на Општина Прилеп. Оно што беше воведено од минатата година и е за поздравување е пренос на седниците во живо на Советот на Општина Прилеп. Верувам дека таа пракса ќе продолжи и оваа година, но и дополнително во едно од вашите гостувања тука во Радио Пела, напоменавте дека тие отворени денови контактирање со граѓаните од ваша страна како председател на Совет на Општината, но и со советниците, ќе се направи некако потранспарентно и ќе биде посоодветно, бидејќи рака на срце, граѓаните немаат можност како да му кажат на советникот кого што го гласале, дека имаат одредена реална потреба или забелешка и на каков начин тоа да се среди. Дали се размислува во таа насока, бидејќи тоа е потребно. Еве исто така за поздравување имаше отворени денови со граѓаните непосредно пред нова година, пред донесувањето на буџетот, но колку оваа практика ќе продолжи за оваа година, верувајте дека е многу потребно заради тоа што помина пандемијата, веќе сме сите во една нормала внесени, ни треба средби, состаноци, нормално и како новинари, но секако и на јавноста и треба тие отворени денови да бидат редовна пракса на која што тие ќе можат да се искажат. И во рамките на ова прашање, уште едно, кога беше тука Александар Николовски, подпредседател на ВМРО ДПМН, јас запрашав не случајно во однос на една алатка која што развиените европски држави ја практикуваат, а тоа е референдум, поврзано со општинската обврзница. Сметате ли дека граѓаните треба почесто да бидат запрашани за вакви важни теми, кои што се однесуваат за животот во заедницата и се одлучува сепак за джебот наш, за нашето живење и по одредени прашања кои што се едни од најбитните во тековната година. Точно така, да почнем дел по дел со повеќе отворени прашања овде има. Околу Советот најпрво, информиравме јавноста дека како Совет на Општина Прилеп влегувавме во еден проект со UNDP, што значи сериозни средства за проекти кои што би ги избрале граѓаните, ќе се избираат во форуми на заедниците, ќе бидат повикани граѓаните, тие да одлучат тие средства како да се потрошат и дел од средствата од проектот се за зајакнување на капацитетите на советите на општините, а зајакнување на капацитетите на односно капацитетот на нашиот совет на Општина Прилеп би значило она што го воведовме како новина со овој мандат е пренесување на седниците во живо на 26 декември 2021, односно седницата кога беше носен буџетот за 2022 година, ја одржавме првата седница која што беше пренесувана во живо и еве до 20-та седница сите седници се пренесувани во живо, имаме технички проблеми, меѓутоа се надминуваат, имавме дел една седница кој што не можевме да воспоставиме линк со интернет и таа седница подоцна беше поставена на страната на Општина Прилеп, значи цело време држиме до она што ветивме на почетокот дека ќе бидеме транспарентни и ќе бидеме на дофат на граѓаните, односно граѓаните да бидат запознати што се случува во Советот на Општина Прилеп и со овој проект, затоа и го поврзав на овој начин, имаме техничка опрема во висина од 12.000 долари која што треба да биде инсталирана во салата на Советот на Општина Прилеп, што би значило посовремени камери, посовремено озвучување, други технички пропратни апарати кои што би го подобриле преносот во живо на седниците на Советот на Општина Прилеп. Тоа е еден дел од она што ми поставивте како прашање. Оваа година, односно при формирањето на овој буџет, по однос на транспарентноста, се воведе нов пилот проект што го практикуваја сите општини кои што се раководени од кадри на ВМРО-ДПМНЕ, тоа е отворен ден за буџетот, се викаше. Беа присутни повеќе граѓани, јавно беше обзнанет терминот, беше се одржуваше, средбите се одржуваја во големата сала на Советот на Општина Прилеп, беше тука присутен градоначалникот, беа
присутни раководителите на секторите од локалната администрација, директорите на јавните предпријатија што се на ниво на градот, на училиштата, се собраја поприлично идеја, оно што можеше, што беше остварливо за 2023, беше инкорпорирано во буџетот за 2023 и со тоа покажуваме дека како локална власт предводена од ВМРО-ДПМНЕ да сме поприлично транспарентни на тоа поле. Во однос на референдумот, прашањето како би се решавали? Точно, еден од инструментите што го предвидува и Законот за локална самоуправа е организирање на локален референдум. Во нашата држава имаме искуства како се одржувале локални референдуми. До сега не се отворило такво големо прашање на кое што би требало, инаку се консултирани председатели на урбани заедници, кои што се граѓани, кои што ги се меѓусебно избрани, тие даваја сугести, беа присутни сега при формирањето на буџетот. За секое отворено прашање ИСОД се излегува градоначалник, имаше јавна презентација на проектите кои што планира да ги реализира во 2023 година. Доби позитивно мислење на тие граѓани кои што беа присутни на тој јавен собир. И сметам дека е поприлично транспарентно она што до сега се ставило на маса, односно што требало да биде како нов проект, како пилот проект, и имаме сериозен интерес од граѓаните. Јавен е повикот, не е во затворена група, па да биде нешто како пандан на јавност, меѓутоа да биде во некој затворен круг на блиски соработници, ова беше јавно представено, го имаше по медиумите, го имаше на власната стабла на локалната самоуправа, и сметам дека тој дел од транспарентност е поприлично вака е подигнат на повисоко ниво од претходно ако анализираме, и сметам дека овој тренд сега почнуваме, треба да се дополнува, да се надградува, да се напредува и да добија онака светло како што го има во развиените европски земји. А сметам дека Прилеп, како може би тука сум прилично субјективен, ги има сите предуслови да личи на еден европски град. Имаме граѓани кои што се со критично мисла, имаме граѓани кои што се полни со идеи, и сметам дека и ги повикуваме, секој кој што има некоја идеја. Јас сум лично сум бил на неколку средби, ова неколку не значи една две, значи многу средби, на кои што наши сограѓани, видни професионалци во својата област, дале своја идеја, дале своја сугестија, со тоа сме ги поправиле дел од работите, иако може би не толку сега заради недостатокот, еве и вашето прашање, недостатокот на таков еден медиум кој што би ги покривал овие општински теми, вие сите сте во сериозни проблеми. Се надевам дека и вашето прашање конечно ќе биде затворено и дека медиумите нема да имаат проблем со финансии и со обстојување. Се трудиме максимално да ја запознаеме јавноста, меѓутоа ни останува на располагање она што го имаме како град, тоа се неколку радија, неколку портали и страните на социјалните мрежи. И затоа може би дел од работите кои што се завршени во нашата општина се недоволно афирмирани, односно недоволно се запознаени граѓаните, меѓутоа имаме програми, има расположение во локалната администрација да им се излезе во пресрет. Оно што ме прашавте за поднос на советниците и транспарентноста во работата на Советот на Општина Прилеп, сметам дека и тоа е на еден чекор поместено од оно што беше досега. Во наредниот период дадов во една ваша емисија ветување јавно, направен е планот, поделени се областите, дел од советниците веќе почнаа да функционира, се задолживме сите со подадена област, односно со целна група со која би комуницирале, и во овој период сега почнуваме со интензивни комуникации, затоа што навистина ни е потребно. Последниот период си објавување на тие програми кои што ги субвенционира локалната самоуправа за граѓански организации, за спортски клубови. Понатаму сметам дека треба да ги запознаеме нашите сограѓани со дел од овие програми кои што сега влегоја во склоп на буџетот и ќе се реализираат. Може би не е толку нова, но е пилот, она што значи финансиска поддршка на Општина Прилеп за секој новородено дете од 6000 денари. Сериозна бројка на апликации имавме во минатата година. Пројави интерес, се надевам дека барем ако ништо друго за минимално би го подобриле наталитетот во нашата општина, и тоа е дел на она намалување на таа бела чума која што имаме.
програма за субвенционирање на сметките за вода и канализација на ранливи категории на граѓани, таа програма се одржуваме уште. Се донесе одлука за бесплатен градски превоз во недела на сите кои што сакаат да одат до градските гробишта и воопшто да патуваат со автобусите на јавниот градски превоз. Понатаму, како нова програма е од сега веќе административно се припрема, од второ полугодие се надевам дека ќе се стесни тој административен простор кој што е потребен за да се припремат документите, дека секој првачек ќе добива бесплатен оброк на сметка на буџетот на општина Прилеп, што верувам дека дополнително би ја подобрила финансиската кондиција на буџетите на секој семејство во градов. И продолжуваме со реализацијата на се што ни беше ветено. Бевте сведоци на реализација на едно ветување кое што го имавме во предизборната програма. Советот на општина Прилеп организира пошумување на дел од атарот на селото Алинци во близина на градската депонија, со која што сметаме дека треба и во тој дух да се размислува, затоа што сите зборуваме за чист воздух, за чиста животна средина. И мислам дека многу проекти се отворија, дел се завршени, дел се во фаза на завршување. Има сериозна поддршка на граѓаните од средствата на буџетот на општина Прилеп и пак се окружувам со она што значи ресурсите се толку, од тие ресурси правиме максимални напори да испорачаме се она што ни беше ветено, но никој не беше во план дека ќе имаме енергетска криза, дека ќе изгледа цените вакви какви што се, дополнително инфлацијата, покачување на цените, сето тоа влие и на општинскиот буџет, затоа што и секој проект значи и набавување на некои производи, производите се со сериозно зголемена сума, гледате дека бројките и на инфлацијата се вртоглави, двоцифрени, дојде до 20% на некои производи и повисоки, посебно на основните прехранбени продукти, и затоа гледавме некои од програмиве да влијат директно на тоа, да намалување на трошоците кои што едно семејство ги имало, а е во надлежност на локалната самоуправа и е буџетот солвентен да може да ги покрие, односно да ги субвенционира. На крајот ми останува да ви се заблагодарам за разговорот. Се надевам дека домаќинското работење ќе вроди со плод, бидејќи навистина ни треба стабилизација под на сите овие кризи кои што ги споменавме претходно, и дека ова 2023 за сите нас ќе значи поголема среќа, радост и поголема соработка, би рекла, меѓу институциите и граѓаните и меѓу локалната и централната власт, на крајот на крештата, позиција и опозиција, секако, во секој случај, треба да работат за граѓаните. Останува и јас да ви се заблагодарам за поканата. Секогаш имаме што да разговараме, секогаш треба граѓаните дополнително да бидат информирани. Јас лично како човек ја користам секоја прилика да на ваши прашања, на прашања на нашите сограѓани, да сум достапен да одговорам, да отвориме некои теми. Уште еднаш апелирам до сите граѓани кои што имаат своји идеи, кои што имаат предлози за поправање на функционирањето на локалната самоуправа, на Советот на Општина Прилеп, ги охрабрувам, нека бидат тоа и позитивни и негативни критики кон работењето на Советот и на локалната самоуправа. Меѓутоа сметам дека секоја критика, без разлика дали е позитивна или негативна, треба да го поправа работењето на оној на кого што му е упатено, и ги охрабрувам сите и со критика, меѓутоа и со проекти и со решение на дадени проблеми кои што ги имаме, да се обратат, да дадат помош, затоа што, верувајте, секоја помош е добре дојдена. Исто така, како што спомнав претходно, јас сум непоправлив оптимист, сметам дека ќе имаме една поуспешна 2023 од она што го имавме во 2022 година, дека конечно некои проблеми ќе се надминат, дека овие сериозни разлики кои што ги имаме меѓу опозиција, централна, локална власт, дека би ги надминале. Уште една спомнувам дека сериозно како политичар сакам, посакувам да има предвремени парламентарни избори, да се слушни гласот на граѓаните, да видиме кои сме, докај сме, каков е впечатокот на граѓаните, какво е јавното мислење кон одредена политичка констелација, и тоа да ни даде нов правец, конечно и нашава држава Република Македонија да тргне по тој пат и да
да почнеме она што значи функционирање во европски рамки и во европски во семејството на Европската унија, да се најдиме конечно после 30 и повеќе години постоење на оваа држава. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам.